Ако се користат хемиски бризови за несоница, обично нешто за смирување или бензодиазепини и така натака, или хипнотици, како што велиме популарно, треба да се знае дека тие се има и покрај тоа што брзо действуваат од една страна и не воведуваат во сон, не помагаат да биде тој сон многу квалитетен. Обично не велат пациентите дека се будат баш многу одмори. Они спијат тврдо и мирно. Меѓутоа, квалитетот не е ист како кога би заспале по природен пат. Од друга страна, тие имаат една состојба во која што после одреден период, значи има тука степен на толеранција и навикнување. Ако 2 милиграми фигуративно зборувам се доволни овие 2-3 месеци, после 6 месеци може би ги треба да користиме 5. Токму заради тоа, оно што е важно, кога третираме несоница во подлог временски период, која што не исчезнува, треба да го најдеме вистинскиот причинител за тоа.